Лидерот на Социјалдемократскиот сојуз Зоран Заев повторно се појави во Основното јавно обвинителство, откако обвинителството отвори случај за злоупотреба на средствата за финансирање на изборна кампања. Денес се изврши увид во доказите на предметот, пошто осомничените ќе можат да состават одбрана. Зоран Заев изјави дека како политичка партија целосно го следеле законот во однос на собирањето и трошењето на средствата и организирањето кампања. Осомничен сум јас, едно вработено лице во партијата кај нас и Социјалдемократскиот сојуз како политички субјект. Денеска имаме закажано можност за увид во доказите кои што јавното обвинителство ги има обезбедено. Ќе ги направиме сите постапки поврзани со увидот на доказите и согласно тоа ќе ја подготвиме и нашата одбрана. Благовремено преку вас медиумите ќе бидат информирани и граѓаните за сите детали. Она секако што е дозволено во текот на постапката, која што значи истрага и предистражни постапки. Заев, заедно со уште неколку функционери на СДСМ, се товари за злоупотреба на средствата за финансирање на изборна кампања во 2014 и 2016 година. Основното јавно обвинителство предистражната постапка ја објави преку соопштение, во кое, како што наведува, континуирано се превземале дејствија на вршење проверки и прибавување податоци и докази за изборни настани од 2014 и 2016 година. Досега во предистражната постапка се сослушани повеќе од 70 сведоци.